Значи, ево, во рок од два месеци во нашата установа се воведе уште една нова процедура, директна артериска тромбоентеректомија ротациона на крвни садови изразито калцифицирани, пошто нашите пациенти се генерално со изразито калцифицирани периферни артериски крвни садови. Ова е метода која што за прв пат се воведува во Македонија и ево за прв пат во нашата установа. Денес имавме три пациенти, а во план ни се ова процедура и понатака да продолжи, да ја воведеме како постојана со цел унапредување и лекување на периферната артериска болест во Македонија и во нашата болница. Колку годишно ќе има? За сега имаме седум пациенти оваа година, со надеж дека понатака ќе имаме многу повеќе, затоа што од цела Македонија доаѓаат пациенти во нашата установа. Ние ги третираме пациентите со периферна артериска болест од цела Македонија, така да се надеваме дека во следниот период кој што следува, дека бројот на пациенти и број на ваквите процедури ќе се зголемува постојано.